Благодарам, господин Димовски. Значи, на оваа дискусија само сакам да се навратам на неколку моменти кои што ги отворивте како прашање, односно како дискусија во вашиот почетен дел, а тоа е односот на ВМРО-ДПМН од 2006 со самото доаѓање на власт, односот према земјоделците и земјоделските здруженија кои што се регистрирани во Република Македонија. Ние со нашето доаѓање свативме дека таа комуникација, директна комуникација со земјоделците ќе значи носење на правилни мерки, дали се тоа законски решенија или се подзаконски акти кои што ќе значат сигурен пласман и производство на земјоделскиот производ. Имаме многу примери во текот на изминатите 10 години во таа комуникација, каде што практично и многу од проблемите кои што се сочуваат земјоделците да ги предвидиме и да ги превенираме со самото тоа што ќе носиме соодветни законски решенија. Само еден пример, во делот кој што спомнавте за распределбата на земјоделското земјиште, кој што знаеме дека во минатото го има многу мал број на земјоделски стопанства, меѓутоа со онаа политика што ја водеше ВМРО-ДПМН да практично секое земјоделско стопанство кое што сака да се занимава со земјоделско производство да добие одредена парцела која што ќе ја намени за одреден тип на производство. Воочивме во таа комуникација дека многу од тие земјоделски стопанства имаат добиено земјоделско земјиште на подуживање на краток временски период, кога што веќе инвестирале во одреден насад и по тој период на завршување веќе практично треба да го стапат тоа земјоделско земјиште. Меѓутоа, ВМРО-ДПМН и владата во тоа време најде сенс и најде законско решение да ги објави тие така наречени јавни повеци, каде што сите тие корисници на тоа земјоделско земјиште ќе можат да го трансформираат и да го работат согласно културата која што имаат засадено. Она што сакам исто така да го дополнам господин Димовски е во делот на земјоделското производство. Вие добро се сеќавате дека во одреден временски период Македонија беше увозно зависна, меѓутоа со сите оние сет на мерки кои што ги носеше ВМРО-ДПМН во делот на подобрување на земјоделското производство, дојдовме во ситуација да во 2014 година, како што спомна Димовски, согласно статистиката да имаме извоз во вредност од 800 милиони евра. Значи, со сет на мерки се доведе да македонскиот земјоделец произведе квалитетно земјоделско производство, кое што на тој земјоделски производ преку сет на мерки со учество на разни саемски манифестации, каде што Македонија беше со свој штанд директно застапена практично да ги промовираме тие земјоделски производи и да ги пласираме, односно да отвараме нови пазари кои што ќе значат директна продажба. Исто така што сакам да потенцирам во нашиот однос како ВМРО-ДПМН со земјоделците дека многу пати во тие комуникации учествувавме како посредник помеѓу земјоделците како директни производители, меѓутоа од друга страна и како посредници со откупувачите кои што се во тој ланец на производство тесно поврзани. Значи, земјоделското производство значи производство на одреден продукт, меѓутоа тој продукт треба и да се пласира на одреден пазар, дали е тоа домашен или е надвор од Република Македонија. Така да ние како ВМРО-ДПМН, како коалиција во тоа време во тие комуникации со останатите домашни откупувачи или меѓународни, директно земавме улога да посредуваме и да македонскиот земјоделец добие највисока посокувана цена во пласманот на тој производ. Сметам дека комуникацијата директно со земјоделците е неминовна, бидејќи на тој начин само можеме реално и практично да ги слушнеме нивните проблеми, нивните идеи и нивните сугестии кои што ќе значат одредена законска измена или пак одредена измена во програмите за финансиска поддршка, дали било тоа за времето на нивното субвенционирање, висината на субвенцијата и така натака. Исто така, сакам да потенцирам дека ВМРО-ДПМН во низата на мерки кои што ги спроведе во времето кога го водеве Министерството за земјоделие е тоа дека постојано вршевме контрола на процесот на производство, односно процесот на откуп и дистрибуција на земјоделските производи. Знаете дека во рамки на Министерството постојат одредени инспекцијски служби кои што тој момент го контролираат дали се доследно спроведуваат законските решенија кои што ги има Министерството, меѓутоа тие контроли не биле во фаза во смисла да се врши пресија врз фирмите, откупувачите, земјоделците, меѓутоа тоа беа контроли кои што ќе значат правилно вреднување на трудот на македонскиот земјоделец. Дали е тоа контролата при откупот на тутунот кој што
добро памтите изминативе години практично и да нема ниту забелешки од страна на земјоделците во делот на проценката на тутунот, односно самата исплата. Кога сме веќе кај тутунот, може да напоменеме дека Министерството, односно ВМРО ДПМН во таа комуникација направи серија на измени законски и практично го доведовме откупот на тутунот во една перфекција, каде што дури околните држави од нашето окружување бара темплейт на законот се со цел да го имплементираат и во нивните држави. Она што беше политика на ВМРО ДПМН во периодот 2006 до 2016 година е тоа да постојано се привлекуваат нови компании кои што ќе вршат откуп на земјоделските производи, бидејќи само на тој начин ќе можеме да го пласираме оној квалитетен земјоделски производ кој што го произведуваме во Република Македонија. Таков беше и примерот со влегување на нови компании во тутунската индустрија, во градинарството, кој што практично инвестира во капацитети во Република Македонија, се со цел да можеме да ги пласираме оние производи кои што ги произведуваме. Знаете дека Република Македонија е генерално земјоделска, се занимаваме со земјоделство, меѓутоа и во делот на земјоделското производство никогаш не можеме пред време да ги предвидиме климатските промени кои што се случуваат во текот на реколтата, меѓутоа ВМРО ДПМН излезе со сет на мерки каде што практично се обидовме да го заштитиме и тоа производство, дали преку начинот на субвенционирање во делот на осигурување на земјоделското производство, дали во делот на изградба на нови капацитети за наводнување на нови површини или во делот на пласман на земјоделските производи. Така да во период 2006 до 2016 година сакам да го потенцирам моментот дека комуникацијата со земјоделците ни беше нас првенствена и воделка во цело време во креирањето на политиките кои што ги водевме во тоа време. Пак ќе потенцирам, таа комуникација ќе значи подобрување практично во секоја сфера. Дали е тоа во сточарството, дали е тоа во земјишната политика, дали е во градинарството, значи практично во секој сегмент сме биле достапни постојано за комуникација и со земјоделците, и со земјоделските здруженија, и со преработувачите и откупувачите на земјоделски производи, бидејќи во една таква заедничка дискусија каде што Министерството ќе заземе улога на медијатор, ќе може да се донесат најдобри и исполнителни законски решенија кои што ќе значат бенефит за земјоделското производство. Јас толку би имал во овој момент, понатака би се вклучил во дискусијата. Мислам дека колегата од